Стопанск, Комерцијална, НЛВ и Халкбанк. Се четирите банки преку кои ќе се одвива исплатата на депозитите до 30.000 евра на штедачи, чии пари останаа заробени со стечајот во Евростандард банка. Одлуката денеска ја донесе Фондот за осигурување на депозити, од каде објаснуваат дека четири банки се избрани за да се избегнат масовни собири и гужви во време на пандемијата. Вкупно 136.619 штедачи имаат депозити под 30.000 евра во Евростандард, беа првичните информации. Меѓу нив е и министерката за финансии Нина Ангеловска, која во моментот, според податоците на ДКСК, има 534 евра на сметка во Евростандард. Иако предходно, во изминатата година, додека трајала ревизијата на банката, во два наврати извлекла над 200.000 евра кои ги вложила во инвестициски фонд и во купување стан. Ангеловска, поради извлекувањето на парите, сега не е на листата од 780 граѓани кои имаат поголеми штедни влогови од 30.000 евра. И тие ќе ја добијат таа гранична сума, а остатокот ќе го бараат во стечајната постапка. Депозитите треба да почне да се исплаќаат за најмногу 13 дена и дотогаш стечајниот управник треба да го подготви списокот на штедачи. Од фондот убедуваат дека се преземаат мерки за исплатата да почне што побрзо. Веднаш по добивањето на конечниот список за депозитите на физичките лица кои се предмет на обештетување, Фондот за осигурување на депозити ќе ги распредели депонентите по банките исплатувачи и ќе ги извести во која банка ќе бидат распределени за подигнување на исплатата на обештетувањето на нивните осигурени депозити. Од стечајниот управник Душко Тодевски се чека и информација за начинот како граѓаните со земен кредит од Евростандард ќе треба да продолжат со враќање на ратите и како фирмите кои имаат сметки таму ќе станат доверители на Евростандард во стечај. Тодевски денеска го правили првиот увид во книгите на банката, откако во Службен вестник е испратил објавата за решението за отварање стечена постапка на Евростандард.